cose, quindi... Cameni, cameni, lo stimo. Grazie, svegliati qua, ti offro tutti due euro. Stojče, stojče, ajde. Da se! Ajde, šikiri, kulini, kulini. Ajde me. Со 12 играча дојде, и да се победи, траже измена, дека со кој игре нема се прави. Генерација 2002, нема тоа. Malio veći na interes, idi na jesku. Demo! Ja dalje, pa troje Gregori! Ajde, da nešto se! Pa stroje Benderi! Fik se Gregori! Ajde, idim, idim da utirele! E, sad jedan gleda ljudi! Dobraj, idim u sebi! Ajde, Martine! Ajde, ti ti daj! Ne, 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 stoji, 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 stoji! Pomogajte me! Pomogajte me! Pomogajte me!
Дери им шпина! Ай сега се! А, бен, дери им шпина! Ако беше на мина, дери им шпина! Ай сега! Ай сега! Ай сега! Ай сега! Така, Викторе! Така! Така, така, така! Така, стой там си добре! Мануел, качи тук! Фаул! Дай се върши! Добре! Кури! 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 Добре, да стане! Боже! Браво! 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 Е, страгане, бре! Това! Е, Иван! Двама една дропка гона! И! Пъти го, Мартине! Страгане! На силен брой. Може и до самия края, но така се. Или сега не хвали! Браво, драгане! Браво! Добро! Добре! Завърши! Ексон, чели, ексон! О, Дани, е! Запнема на комони! Добре! А после колко ни е значи? После са кикери! Стои прав, не ти също топи! Ексо, на първи ще ми стопи! Яко! Джими, не спак на хора! Или че тай по? Горе, ти ня по-назад да останаме! Там си, там си, там си! Ай, Грегори! Браво, браво, Грегори! Кой град? Град! Имате там у средина, Байца! Кристиан! Не бе! На Грегори и на тебе! Загради се тук! Загради се! Айде, не се изфърляй! Топката! Криси, ставай, Криси! Лави! Криси, ставай, къде си, бе? Криси! Пас! Пас! Браво, Жоре! Надигравай се един на един! Поздрави се с отдече! Поздрави се! Генерация 2003, Фортуна, Футбол Старт, 0-1. Да се припримам генерациите. Екипите от генерация 2005, Кикер 1, Каралман, Терен брой 1, Терен брой 2, генерация 2001, Фиери, Феникс. Вземете торбиците тука. А къде е телефон драмове? Нашите приятели ЛГ Битола, комшиите ФК Караорман, Фанос Скопје и сите други, Тален Битола, Македонија Ѓорче Петров, Јан Бојс од Неготино, Феникс Земирки.
Thank you.
Не знам како ќе биде, што дали ќе се пасира, но не знам. По 4 бора за така, не знам. Ja,
Mimo sila do donata. Ajde, mači, daj, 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 dobe. Primi ja. Odimo, bravo nove. Namesti se. Jo, blok. Matriču. A mi niko ne prima. Ove, ove, Andrej. Sega moja majka, Andrej, sega, hajde. Ove, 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 ove. Sudija, što se čeka? Stefan, Stefan, odi na opet. Ja vikam da ne čekaš da zala. Na teren broj 2, promjena rezultatot, kicker 2. Aha. Daj mi jedan. Ajde! Zemlje da to prisporiš da daš gol. Na strana. Kasto pališ. Čuvaj igrač, čuvaj igrač. A pjeno, da li ti ga, da li ti ga? Precizno je Tomi. Dobro, ajde. Oni je možda u tigre. Andre, ti tu na auto. U auto, ja nisam to. On je va tamo u market. Tu je crvenička. Bravo, bravo. Odlično. Bravo! Ajde! Dobro. Korner! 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 Aj, vrti se tu, vrti se tamo, Darko po njego! Napred! Napred! Bravo! Nenad, pobrzo! Se vrtiš, pa Nenad, puš tebe, Davo! Nenad, izi se ga bude stranu, pokaš, ti u mesto! Ete mu stranu, primaj na Nenad, primaj na stranu! Šo je skoka tebe? Ajde, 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 Dobro, dobro, dobro. Sime, dobro. Oman ti, fajte se na to. Raci. Ajde. Zoki, cop. Daj, davaj, davaj. Ajde, sam vleci ti. Ej! Antonio, u golo to. Davi, što? U golo tu ga. Filip, pred golom na zastavi. Pred golom na. Ne, meri tam, šest, šest. Ostani mi tam, ostani tam. Dajde vej. Dobro, gol ti smo, neki ki bedo. Antonio! Antonio! Neki ki kreo ti gol, Antonio. U gol, Antonio. U gol, u gol, u gol, liš. Daj. Bravo. Kini. Filip, a me staj glavata gol da je nema. Dva trenera po bebe sam. Bravo, ajde napad. Daj, bravo. Zemija, brej. Mari. Чекай, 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 чекай.
Значи, како сте задоволни од учинокот на четвртото издание на Fairplay Купот во Охрид, во трите генерации екипи кои што допатува овде на турнир? Па, во целина сме задоволни од постигнатите резултати со две од трите генерации што учествувавме, со две ја поминавме групната фаза и одигравме четвртфиналните надпревари. Дали оно што го замисливте како тактичка замисла го спроведовте и на теренот, имали простор може би за незадоволство, односно за остарување на поволен резултат? Па, со оглед на нашите можности и самата слика на теренот на надпреварите, нашите можностите на нашите дечиња, можеше да се постигне, да имавме малку повеќе среќа, можеше и подобри резултати. Со генерација 2001 имавме голема шанса да влеземе во полуфинали. Мислам дека тоа беше одраз на топлото време, тешките временски услови, умората кај дечињата. Одигравме рано на Сабајле надпревар. Цел ден бевме на терените. Мислам дека тоа беше причината. Причината што не може децата да издржат, мислам дека тоа беше причината што децата не може да ги покажат своите квалитети. Генерално оцената каква е, дека го дадоа максимумот, може ја повеќе или се рамките на можностите од игра? Па, генерално децата да го дадоа својот максимум, колку може ја, од се срце се бореа, буквално гинеа на теренот, ја посекуваа победата на секој надпревар. Меѓутоа, сакам да напоменам дека и надпреварите се игра еднаш 25 минути, па така да и самите резултати кажуваат губевме 1-0 или победивме 1-0, така да кој ќе дадеше гол ја добиваше надпреварот. Добро, не сме кажуваш. Исто така мислам дека за играта на дечињата имаше големо влијание што немаме доволно услови за работа и простор. И тоа сега овде се примети во споредба со другите дечиња кои имаат услови да работат на терени и имаше разлика нивната игра и нашата игра, дечињата, нашите дечиња потешко се следуваа на теренот со оглед на тоа дека тренираме на помал и полош терен. Кажи ми, како си задоволен од играта и остварениот резултат? Многу добро, направивме некои резултати добри. И тоа. Отигравме 4 надпревари. Игравме 4 надпревари. Две победивме, една изгубиме и требаше повеќе среќа. А задоволни ли сте од учинокот? Да. И шо да кажа? Тоа што ти кажа, Сашо. Ај. Чеки, задоволни сме од играта? Може. Ние сме задоволни од играта со искуство. Можешме и подобно. Ама... со повеќе среќа можешме и да победиме. Задоволни ли сте вие од резултатот што го остварихте? Да. Толку е тоа. Ние беме задоволни од играта што одигравме во Охрид. Игравме 4 утакмици кои ни донесе успех за нашиот клуб. Ние добри бевме, но сепак испаднавме во четвртфиналите.
ова е нешто многу добро за нашиот клуб. И ни донесе многу радост за нашите тренери. Добро, со искуството што го стекнавте, еве, какви се очекувањата за во иднина? Имате веќе искуство од вакви големи турнири? Да, имаме многу добро искуство за овие турнири. Се надевате на подобар резултат, може би веќе? Да, да. Се надеваме за подобар резултат. Браво. Кажи ми презиме. Стојче Стојов. Стојовски? Стојов. Стојов. Добро, браво. Ај. Кажи ми како сте задоволни од играта и од резултатот што го остварите на турнирот? Добро. Задоволни. Задоволни сме. Затоа што се вари многу добра екипа, најдобри се во цела Македонија. Добро, имавте две ремија претходно против исто така силни екипи? Да. Игравме против Кикер и Еврофуд. Успеавте да обезбедите неречен резултат? Да. Со тоа сте задоволни? Да. Кажи ми што значи за тебе учеството на ваков турнир? Другарување? Другарување... Дека имам искуство... Те работиме повеќе? Те работиме повеќе и не знам што. Средната година да се регулшираме на Вар. Марио, презиме? Симошки. Успеавте да се пласирате во елиминацијската фаза, загубивте во четвртфиналето. Колку сте задоволни со овој резултат? Па, задоволни сме многу, бидејќи влеговме во четвртфинале. Мислам дека другиот турнир ќе биде подобар. А што беше пресудно еве за елиминацијата во четвртфиналето? Може би не искуството? Па, елиминацијата што загубивме од LGBT-о. Некои играчи ни ги искара и затоа. Што значи за тебе учеството на ваков турнир? Другарување, стекнување, искуство повеќе? Да, другарување, искуство повеќе за и тоа. Ми презиме? Кристијан Јордан. Кристијан Јордан. На прагот си пред трансфер во Кикер, Кралево. Аха. Да. За Варда. Имавте силен противник, загубивте минимално со 1:0. Со 1:0, да. Изгубивме ние затоа што имавме несреќа од нашите играчи што нам правија фаул. И кога го шутнаа слободниот удар за несреќа, тој точно удри во горниот десен агол и не можев да го фанам. И така до крајот ние игравме, пробавме да дадевме гол, не дадевме, но сепак игравме и 1:0 испана и они победија. Да. Задоволни сте со две ремија и еден минимален пораз? Задоволни сме, онака. Првиот ден кога игравме, имавме две нерешени, бевме задоволни и кога мислевме дека влеземе во четврт финал, но затоа што игравме со Вардар, и несреќата се случи и така, 1:0. Имаше шанса да настапиш и во повозрастна категорија во 2003-та, како искусствуваше тоа за те? Како се најде на голот воопшто? Се најав така што нашиот голман не бранеше и затоа ја требаше да бранам спрема него. Добро, искуството генерација повеќе? Да, значи како да потешко е да. Да, супер. И ми презиме? Томко Знаков. Оценка за организацијата на четвртиот Fairplay Cup и ете како се најдовте овде, кој го помогна учеството и како се задоволни од целата организација на турнирот. Па како што знаете, вие и целата наша општина, фудбалскиот клуб Фудбал Старс беше гостин на меѓународниот турнир Fairplay 2014 кој се одржи во Охрид. Организацијата на тој турнир е на големо ниво затоа што учествуваат некаде околу 80 екипи, со тоа 1400 учесници или фудбалерчиња. Голема... Чекай, прекинам.
врзани се. Врзани се околу спозорите, може што да кажеш. Тие работи оти за на преурочкиот дел силно и тоа, кажат повеќе тренери. И што значи за децата чисто на нова турнира? Значи, турнирот го помогна секако нашите спонзори, Деликатес, само да не заборавам некој, толку беше Еврохотел Врана Градче, Филип Интернационал секако со своите дресови што ни ги подари, и Житори, сакам да го спомнам и Водовод како спонзор, така да тие ни помогна да организираме утвари нашето патување и нашето учество на овој голем турнир. Добро, да. Друго, ако сметиш, така е важно. Не знам, во каквите турнири настојуваме да учествуваме, тоа смисла нешто за тоа што се, не знам, од помош за линија напредок и така натам. Да, и да, да се спореда квалитетот, или до каде се со нивните врсници од другите, може да и поорганизирани школи, со повисоки бюджети, да и да, помош за развивање на талентите, напредување во нивните кариери уште на почеток. Па добро, ние веќе ова е кај нас трет турнир оваков тип. И во меѓусебната комуникација со остатите тренери дојдовме до сознание дека ова е еден од начините за развој на младинскиот фудбал, пионерскиот, поготово овие младински фудбалски школи што постојат, и покрај учество во првенствата овие се исто така од голема корис, големо искуство. Овие се турнири од меѓународен карактер, па за овој турнир сега Fairplay 2014, можеме да кажеме дека беше мини балканско првенство младинско и пионерско, така што имаше од Албанија, од Бугарија, од Србија, од Македонија најдобрите клубови и фудбалски школи застапени. И е потребно вакви турнири, овие се млади дечиња, на нив треба преку овие турнири да им го зголемиме на привлачкиот дух, меѓутоа и тие се дружат на вечер, преку ден. Охрид е добар град, прошетовме, имаше дефиле за сите младински школи заедно. Да не дојде многу, од голема корист за нас како трени што работиме во овие школи и за самите дечиња. И мислам дека преку овие турнири ќе успееме барем да го покачиме на повисоко ниво развојот на младинскиот фудбал кај нас.